Стратегијата на власта во Македонија, на режимот на господинот Груевски и сите негови екстензии, почувајќи од председателот Иванов па надолу, е да украде што повеќе време, бидејќи тие се во надпревар помеѓу времето што го крадат на правната држава, особено на специјалното јавно обвинителство и некаква политичка стабилизација која тие би сакале да бидат според нивните критериуми. Така што секој загубен ден, секоја загубена недела која што ќе загуби правната држава е добиток за нив. Владеачката партија има големи проблеми внатре, во себе, бидејќи реално од првиот ешалон 90% од луѓето се осумничени. И тие се и на приватно, и на службено ниво, да кажам, прилично разнебитени. Таму тешко се одржува консензусот. Лидерот е во една политичка, пак усакате и психолошка ситуација за која што слушаме разноразни гласини, дека е прилично нестабилна, со разноразни падови и, да кажам, неконтролирани однесувања. И во принцип тие се во постојана трка со тоа да украдат што повеќе време, бидејќи мислат дека тие не мислат дека времето работи за нив, меѓутоа времето работи за нив во смисла на тоа дека ќе уморат демократската иницијатива која што доаѓа од Македонија и која што доаѓа како резултати на странски влијанија и дека кога ќе ги фатат граѓаните на кондиција, полесно ќе може да го преговараат собствениот обстанок излекување од оваа тешка криза во која се наоѓаат. Последните два месеци се извореден пример како тоа го прават. Значи, ви имате еден председател кој што потполно незаконски прави аболиција, кој што предизвикува шок кај сите, па дури и кај дел од поддржувачите на власта. Потоа поминуваат два месеци во натегање, во толкување, во анализирање и така натаму. Два месеци во кој што председателот продолжува да прави конфузија, бидејќи тој самиот не знае на што точно ги базира своите проценки за да направи такви мерки, за после два месеци да повлече собствената одлука и тоа да повлече во етапи кои што прават дополнителни шокови врз правниот систем, врз политичката стабилност, врз институционалниот систем кој е срозан, кој што е прилично разнебитен и така натаму, и откако ќе повлече аболицијата, потоа остануваат правни празнини кои што сега никој жив не знае, ниту на ниво на преседан, ниту на ниво на домашна, ниту на меѓународна некаква судска правна практика, што треба да се случува. Видите, вие реално имате некакви правни последици од една полуправна, бесправна одлука на председател за аболиција, сега и тие се доведени во прашање. И сега, истраги кои што се почнати, судења кои што се почнати во еден случај, судења кои што се завршени, па е човекот ослободен од затвор и така натаму, се што понатаму. Значи, тоа е еден тотален хаос и мислам дека има намера во тоа. Произведувањето на хаос е значи произведување на една нестабилност која што ја продолжува таа битка против правната држава во Македонија. Не заборавајте, како што знаеме, работата на специјалниот јавен обвинител е ограничена на 18 месеци за поведување на истрагите и тие можам да кажам дека многу успешно украдоа 6-7-8 месеци од тие 18 месеци. И тоа не треба се подценува, бидејќи повеќето тие луѓе се борат за собствената не само политичка, туку и за собствениот како сакате животен обстанок во смисла на тоа што е нивната слобода доведена во прашање, бидејќи знаат дека отидат ли на некакви фер и судење во кој што би судел суд, кој што е за тоа со интегритет, дека нивните шанси да останат на слобода се релативно мали, дури имајќи ја предвиди и овој да кажем презумпцијата на невиност за кое што сите треба да се залагаме. Овие два месеци кои што поминаа се во таква една атмосфера, тие се реално месеци во кои што граѓанската иницијатива преку Шарената револуција доби на еден замав. Меѓутоа, тој замав, знаете како, кај тој тип на движења, вие не можете да се обложите дека тоа ќе трае предолго. Тоа се движења во кои што учествуваат многу луѓе, тие се движења кои што бараат многу енергија, организационен напор, барат контрола врз настаните за да не дојде до несакани последици, бидејќи гледате дека има провокатори, има разноразни луѓе кои што се фрлени и така натаму. И тие знаат од власта, знаат дека што подолго трае тоа, постојат шанси дека ќе дојде до еден замор, недоразбирања, дека ќе дојде до распад, до кавги внатре и така натаму. И тоа се обидуваат преку своите пропаганди, преку други методи, во кои што тајната полиција секако многу вклучена, како што знаеме и предходно, а особено сега, се обидуваат да го тоа разнебитат. Тоа се тие два месеци зад нас. Кога би говорил со некаков спортски речник, мислам дека резултатот ја не е нерешен, тоа е сепак една победа за демократијата, но настаните одат многу бавно.
бидејќи настаните одат многу бавно, луѓето разбираат дека цената ќе биде висока, дека ќе биде тешко да се дојде до резултати, со тоа се намалуваат очекувањата. Сето тоа оди, ми се чини, во прилог на овие луѓе кои што се се уште на власт во Македонија. Тие веќе се вратија во еден капацитет да владеат со државата. Навистина, премиерот Груевски, бившиот, повеќе нема да биде премиер, и тој самиот тоа доволно добро го разбира, за да не се наметнува на таа функција. Меѓутоа, не треба да бидеме изненадени доколку се повлачат се уште и неочекувани потези. Како што гледаме, се одлага одлуката на Уставниот суд околу конститутивноста на постоењето на специјалното јавно обвинителство, и тоа они ќе не малтретираат целата јавност македонска, ќе ја малтретираат со таа одлука, се додека не проценат дека на поинаков начин можат да ги обструираат работењата и истрагите на специјалното јавно обвинителство. Кога ќе им стане јасно дека е тоа невозможно, мислам дека тогаш ќе изгласат и одлука со која ќе го укинат. Па повторно ќе го упаднеме во една апорија. Секогаш е тука прашање сега на анализа и проценка на ресурсите. Кој има повеќе ресурси? При тоа не мислам ресурси само на пари, бидејќи кај нас кога ќе спомнете ресурси, обично на финансија се мисли, туку мислам и на ние за други ресурси, на политичка поддршка, кадровска поддршка, време е ресурс, исто така, меѓународна поддршка е ресурс и така на.